Здраво, драги родители! Добре дојдовте на уште едно видео за свесното родителство на тема како да управуваме со однесувањата кај децата кои што предизвикуваат непочит кај родителите. Кога детето не почитува, навистина прво треба да разбереме каков е нашиот личен однос према непочитувањето и најчесто родителите причината заради која што тие се чувствуваат непочитувани од страна на децата е заради изграденото и создаденото чувство за супериорност и авторитет над своето дете и како резултат на тоа родителот влегува во една позиција на моќ над детето и на тој начин смета дека така тој ја заслужил или ја заработил почита. Но свесното родителство ги повикува и ги поканува родителите наместо тоа да се обидат родителите да ги пропознаат моментите кај нив кои што велат дека јас како родител имам една длабока потреба и копнеш да бидам почитуван од своето дете и ова нешто мене ми предизвикува проблем во начинот на кој што родителствам со своето дете и во моментите кога сакам да поставам исправни граници со своето дете. Меѓутоа, родителите пред да ги постават границите со своето дете, пред да направат известни корекции, во смисла на тоа кога родителот му вели на детето немој да зборуваш со тој тон со мене, или пак не ми се допаѓа начинот на кој што разговараш со мене и така натаму. Значи, прво да видиш што навистина се случува со своето дете. Зошто? Затоа што во најчести случаеви детето активно не придонесува за да се почувствува родителот дека е непочитуван, туку родителот е тој кој што најчесто самиот се чувствува така. Премногу лично си го зема однесувањето на детето, затоа што треба навистина да разбереме дека децата се емоционални, незрели суштества во врската со нас и тие реагираат однатре, бидејќи тие не разбираат всушност што се случува со нив во тој момент. Меѓутоа, нивниот начин на кој што го пренесуваат тоа нешто врз како родители кај нас создава едно нелагодно чувство и чувство кое што мислиме дека децата се однесуваат со непочит спрема нас. Меѓутоа, како родители, бидејќи ние во таа врска родител-дете сме емоционални, позрели личности, кога тоа ќе ни каже нешто кое што сметаме дека станува збор за непочит спрема нас или некое однесување кога ќе ни покаже кое што ни се остава едно чувство на непочит, зошто ние како родители да не си речеме во тие моменти чекај малку, што се случува со тебе? Зошто ти се однесуваш вака? Што е работата? Гледам дека нешто те мачи. И се разбира дека секое дете спрема својата возраст различно ќе ја манифестира таа состојба која што за нас би значила непочит, меѓутоа во глобала, значи во сите случаеви, всушност децата можеме да видиме дека немаат големи вештини на интроспекција, тие немаат рефлексија, значи не се свесни за тоа што им се случува во дадениот момент, што ги поттикнува на такво однесување во дадениот момент, туку се што имаат децата во тој момент тие имаат една голема потреба, импулсивна потреба да го извадат сето она што ги му создава, значи некои внатрешни нелагодности на површина. И родителот токму поради тоа во таквите моменти треба да остане свесен за да може да увиди дека неговото дете се обидува да му покаже дека нешто многу важно и нешто многу битно се случува со него во таквиот момент. За да може, значи, да му помогне на детето, за да може да се поврзе со него. Значи, ние како родители, зошто тогаш во таквите моменти да не му кажеме што те мачи? Кажи ми, сакам да знам, сакам да те разберам, за да можам да ти помогнам. Дали можеш тоа нешто да ми го
покажеш на еден поинаков начин, за да можам подобро да те разберам. Или да го прашаме, дали нешто ти се случи во градинка, дали нешто ти се случи на училиште. Или пак да влеземе во една состојба на мали детективи да изиграваме, да изигруваме во смисла на тоа да подлабоко, значи да можеме да разбереме што се случува со нашето дете. А тек потоа, значи, да му кажеме дека начинот на кој што тоа ни се обратило дека не бил во ред, дека постои други начини на кои што можело тоа да ни се обрати. И значи прво ние го учиме нашето дете како да се однесува со нас, а тек потоа му ги даваме или му ги поставуваме границите. Затоа што повторно да се вратиме на ова, децата тие во суштина не поседуваат вештини за да можат тие точно да ни го опишат она што се чувствува, што значи го чувствуваат внатре, како она што ги прави такви да бидат во тие моменти. Значи не знаат децата да ни го донесат тој момент на еден на начин на кој што ние би можеле многу побрзо да го разбереме тоа нешто. И затоа не има потреба родителите веднаш да прибегнуваат кон дисциплински мерки, туку едноставно прво и основно треба ние како родители да разбереме во позадина што се случува со нашето дете. Кога зборуваме за дисциплината, особено тоа е многу осетливо прашање, зашто? Затоа што во традиционалниот модел, што значи дисциплината? Дисциплината означи контрола на детето. Детето да биде послушно, да биде покорно. Меѓутоа, кога нашето дете ќе ни каже не многу пати, ние како родители да си го поставиме прашањето прво. Какви деца навистина ние сакаме да воспитуваме? Дали сакаме да воспитуваме дете кое што ќе знае без страв, ќе да каже, например, јас не сакам да користам дрога. Или пак кога се децата тинеџери исто така, дали сакаме да воспитаме дете кое што ќе се чувствува удобно, доволно и кое што ќе се чувствува доволно сигурно во себе да едноставно да каже не, јас не сум спремна во овој момент да имам секс. Или едноставно дали сакаме да воспитаме деца кои што ќе се чувствуваат доволно сигурни, доволно удобни во себе, кои што и доволно храбри да кажат не, јас нема да дозволам ти мене да ме малтретираш. Или дали ние навистина сакаме да создаваме деца кои што ќе бидат доволно одлучни, доволно удобни да кажат во себе, во својата кожа, да кажат не на се она кое што не е во согласно со нивната автентичност, не е во согласно со она што навистина се. Без страв. И без срам, што ќе кажат другите одоколу? Дали ние навистина сакаме да воспитуваме деца кои што во иднина ќе можат многу лесно да му кажат или на газдите кога ќе пораснат, или на шефовите на работа, да кажат едноставно не, јас не сакам да не ме почитуваш, јас не сакам да работам повеќе затоа што сметам дека не сум доволно платена и така натаму. Значи, дали навистина го сакаме ние тоа? И ако го сакаме, ако навистина е така, тогаш ние треба да бидеме како родители спремни да им овозможиме простор на нашите деца да знаат прво како да му кажат не на својот родител. Но за сето тоа, всушност, прво и основно треба родителот да го научи своето дете како тоа нешто да го направи. Преку возможување и создавање на доволно простор за да има детето своје самопочит спрема самото себе си, да почне да формира во тој простор доволно почит за самото себе си. Кога ќе почувствува дека едноставно родителот преку тој простор
почнува да го гради тоа чувство кај него. Се разбира дека има многу работи за кои што родителот додека додека детето особено помало, кои што ги велиме основни правила, кои што детето треба да се придржува и по основ на тие правила детето не може да преговара со родителот. Значи родителот се знае дека родителот треба да се држи до тие правила исклучиво, да не му дозволува на детето да ги прекршува. Например, четкање на заби или носење на појас во кола или пак нешто што е основно и најбитно за неговото здравје и за неговата безбедност. Меѓутоа, во голем број на други случаеви, во суштина детето кога вели не, всушност тоа ни кажува дека тие граници кои што им ги поставуваме не функционираат во врска со работите, не функционираат на ист начин за нив. И ние тогаш како родители на вистина треба да се потрудиме да ги прашаме тогаш: добро, ако ова не функционира за тебе вака, кажи ми како ќе функционира тогаш за тебе. Што мислиш ти? И детето секако дека кога ќе му го поставиме тоа прашање ќе ни каже. Например, ајде да земеме во моментите кога на Сабајле го спремаме детето за на училиште и детето ни вели: јас сакам оваа блуза да ја облечем. И ние треба да речеме во таквиот момент: добро, ако не ја сакаш оваа блуза, тогаш кажи ми зошто не ја сакаш таа блуза, што ти смета кај оваа блуза. И детето се разбира дека ќе ни каже, ќе ни речи: може би не се чувствувам лагодно во оваа блуза, или ми сметаат ракавчињата ми се долги, или етикетата назад ме боцка и така натаму. И ние ќе речеме: добро, во ред, тогаш одреди си која блуза сакаш да ја облечеш. И во случај детето сега, ако одбере некоја блуза која што е потанка, а времето надвор гледаме дека е поладно, значи можеме на 2 минути да го изнесеме со таа блузичка надвор детето, едноставно за да забележи детето, да види дали има смисла неговото барање, дали има смисла неговата одлука. Меѓутоа, ние најчесто тогаш сме како родители во каква состојба влегуваме? Влегуваме во состојба на своето его. Затоа што сметаме дека, што велиме? Ама нема сега, како ти текна сега во овој момент да пребаруваш? Блузата да не ти чини, па ќе се задоцниме. Треба да те носам во градинка, треба да те носам во училиште, треба да одам на работа. Се нешто ти текнува во последен момент. Меѓутоа, кога и да е, ние како родители ќе разбереме дека треба да одлучиме на вистина како ќе родителствуваме во ваквите моменти со нашите деца. Дали секогаш ќе родителствуваме од позиција на моќ, борба за превласт со нашето дете, што значи дека постојано ќе се караме, ќе влегуваме во конфликт со нашите деца, или едноставно ќе сакаме да одвоиме време во кое што ќе си го учиме нашето дете. И затоа што ќе забележиме кога ќе влеземе во една состојба, ќе си одвоиме време да сакаме повеќе да си ги научиме нашите деца, децата многу полесно ги учат тие работи. И после наредниот пат многу се поефикасни во комуникацијата со нас, затоа што децата многу брзо го примаат она што кога низ разговор ги учиме нашите деца. Например, што значи тоа? Во наредниот момент кога ние, например, наутро се случува да сгрешиме да му ја спремиме истата блуза, детето веднаш ќе забележи и ќе рече: мамо, се сеќаваш дека минатиот пат таа блуза ти реков дека ми смета, не можам да ја носам, те молам спреми ми друга блуза за утре. Или пак може детето едноставно да ни каже: знаеш дека мене ми кажа другарчето дека утре ќе биде многу ладно, те молам спреми ми една блуза која што ќе биде подебела за да не утре се бали, за да можеме побрзо да се спремиме за во градинка или за во училиште. Значи, многу е битно на децата ние да му даваме поддршка. Секогаш кога, значи, во моментите кога ќе видиме дека децата ни велат не, наместо постојано ние да ги обвинуваме нашите деца, да мислиме дека се секогаш себични, дека секогаш се спремни да влезат во борба со нас, а која што всушност тоа чувство пред се тие конфликти кои што си ги правиме со децата, најчесто ние си ги правиме затоа што влегуваме од состојба
на его во врската со своите деца. Значи, затоа свесното родителство е тоа кое што постојано ни покажува и не насочува кон тоа ние како родители да си ги видиме собствените моменти кога сме во своето собствено его и да си ја видиме, значи, како нашите потреби на прв план во врска со нашите деца излегуваат. Значи, кога сме со нашите деца, како нашите потреби излегуваат на прв план. И затоа, значи, многу е важно да сватиме дека кога да се видиме во моментите и да забележиме зошто постојано јас му велам не на моето дете. Кога моето дете ќе се најде во состојба која што за мене сметам дека представува непочит. Зошто го повторувам цело време тоа? Дали може би станува збор за нешто кое што го имам јас како проблем од моето минато, некое прашање кое што не сум си го решила од моето минато, што представува, значи, нешто кое што треба да работам дополнително на себе. А не да влегувам само во една идеја дека детето постојано е со непочит спрема мене. Меѓутоа, родителите кои што не можат тоа да го видат, не можат да видат на вистина, не сака да разберат што се случува со нивното дете, постојано тие ќе сметат дека да се родителствува свесно е нешто кое што е непознато, нешто кое што е невозможно, нешто кое што е страно. Меѓутоа, точно свесното родителство е тоа кое што им сугерира на родителите да влезат во едно повисоко ниво на љубопитност, со цел да му помогнат на своето дете. Значи, да видат што на вистина се случува, за да му помогнат на своето дете, а тек потоа, значи, да му кажат, да го научат детето, како на вистина треба да се однесува во таквите моменти со родителот и, ако е потребно, значи да ги постави соодветните граници. Се надевам ви се допадна ова видео. Имајте убав ден, се гледаме.